Во рамките на проектот Училишно онлайн радио, 5 ученички од 3 и 4 година и двајца наставници имаа можност да заминат во градот Порто на третата поред мобилност, заедно со земји Полска, Турција и Италија. Италија не беше во можност да дојде, тие следеа мобилноста онлайн. Проектот е започнат во 2019 година, треба да заврши во 2022 година, сега во август. Следната мобилност ќе се одржи во нашата земја, ние ќе бидеме домаќини на овие земји на крајот на април. Она што можам да го кажам за овој проект е дека учениците имаа можност да се запознаат со различни култури, пред се португалската култура, има можност да вкуснат традиционални јадења од Португалија и има можност да се дружат со врсници од тие земји. Како што кажува и самото име на овој проект, Училишно онлайн радио, темата на сите мобилности е фокусирана на радиото и целосната организација околу снимањето на радиоемисии и подкасти. Па така и ние имавме прилика да бидеме присутни во Порто, значи во училиштето, да присуствуваме на работилници, каде што учениците од поблиску можеа да се запознаат со тоа како изгледа снимање на една емисија или на еден подкаст во радио студио, како да се работи, да кажеме, со микрофони, со другата опрема во студиото, како да се обрне внимание на правилна дикција и така натаму. Тоа беше од особен значај, затоа што во рамките на нашиот проект постојано се снимаат подкасти. Тие се иднината на радиото, ако можеме така да кажеме, бидејќи тоа е специфичен медиум, потребно е да се пренесат толку многу нешта аудитивно и некако полека се напушта тој стар формат на радиото, каде што имавме само емисии во живо или само обично пуштање музика. Денешните генерации се повеќе свртени кон снимање на подкасти, да кажеме. Затоа и беше важно да научат и да осознаат малку повеќе околу тоа како би се снимиле подкасти на различни теми. Да кажеме, на претходната мобилност фокусот на темата беше на воздушно загадување и загадување генерално, значи еколошки проблеми. Наредната мобилност, да кажеме, ќе биде фокусот на младинските проблеми, значи се она што е од важност за овие наши генерации. Така што сметам дека беше од неизмерна важност учениците да влезат во студио и да видат како всушност изгледа тој процес на снимање на еден подкаст и на една радиоемисија. Освен што учениците имаа можност самите да учествуваат во снимање на подкасти, тие имаа прилика и да посетат радио во Порто, Радио Нова, и директно во просториите таму во студијата да видат како изгледа снимањето на една радиоемисија, како тече еден нивен работен ден, а бидејќи канцелариите ги делат со вестникот публика, да видат одблизу како изгледа и една издавачка дејност, значи целото тоа истражување, да кажеме, на информации денеска во светот. Така што, пак ќе кажам, сметам дека ова е од една неизмерна важност за нашите ученици. Особено се горди кога ќе може да ги слушнат своите подкасти, кои што ги објавуваат на SoundCloud акаунтот на нашето онлайн училишно радио, кој ги опфаќа сите 5 држави. Училиштето што го посетивме во Португалија е приватно училиште, Селенсијано до Порто. Тоа располага со висока опременост во училниците и кабинетите. Има опреми за музичка активност, има опреми за снимање на радио, бидејќи во самото училиште има студио за снимање на подкасти, каде што учениците можат да снимат своји подкасти. Исто така имаат голема спортска сала, имаат голем терен за играње надвор од училиштето исто така. Покрај училниците и кабинетите имаат во самото училиште и кантина во кој што учениците имаат можност да ручат за време на паузите. Исто така имаат и бар и таму може да остануваат за време на паузите помеѓу часовите. Исто така, кога бевме во Португалија, имавме можност да се запознаеме со нивната култура и начинот на живот, бидејќи бевме сместени по семејствата. Сите беа гостопримливи и се потрудија времето да си го поминеме најубаво што можеме.
Исто така, покрај португалската култура се запознавме и со турската и со полската, за жал не со италијанската, бидејќи не беа присутни таму. Дружејќи се во училиштето, имавме разни екскурзии на кои што посетивме многу работи во Порто. Во рамките на екскурзиите имавме можност да одиме на крстарење и ги видовме 6 моста на Порто. Потоа отидовме во Каса ди Музика, која е едно од најпознатите музички зданија, каде архитектурата е изградена во служба на акустика. И исто така ја посетивме една од најпознатите Порто винари и се запознавме со процесот на правење на нивното вино. Поентата на ова талент шоу всушност беше да се представиме најдобро што можеме, да ја представиме нашата култура, нашата традиција. Луѓето од другите држави исто така се представија многу добро, значи изведуваа различни танци, музика и друго. Ние пред да отидеме таму многу се подготвувавме за да се изгледа супер. Луѓето што беа таму, што не гледа, беа воодушевени од нашата точка. Ние успеавме на почетокот да ја рецитираме Тъга за југ на македонски и на англиски јазик. Потоа беше изведена Јована Јованке на пијано и на крај изведовме еден модерен танц на песната Јовка Комановка. Исто така вклучивме и цртање, што севкупно нашиот настап беше многу добар и сите беа фасцинирани, ние многу се потрудивме.